Општините од истокот од државата ќе бараат пари за четири клучни проекти кои треба да бидат финансирани преку Бирото за рамномерен развој. Еден од клучните проекти за кои истокот ќе бара пари од државата е изработка на техничка документација за енергетски ефикасни објекти за сите 11 општини во регионот. Значи, секоја општина си поднесе проектна програма за конкретен објект. Во колку и тој проект влезе во позитивно оценетите, тогаш треба да изработиме 11 проекти, 11 технички документации. Освен ова, Центарот за развој на ИПР од државата ќе бара поддршка за изградба на детска градинка во Штип, пешачки мост на Брегалница во Делчево и пат до индустриската зона во Пехчево. Вкупно, за нашиот регион, државата преку Бирото за рамномерен развој има предвидено 22,5 милиони денари. Дали овие пари се доволни за плановите на општините? Сумата е повисока од онаа што ни се доделува од страна на националниот буџет преку Бирото за регионален развој, меѓутоа општините имаат свое сопствено кофинансирање и јас очекувам дека сите четири проекти ќе бидат позитивно оценети. Сите проекти веќе се доставени до Бирото, од каде се чека конечната одлука за тоа дали истите ќе бидат прифатени.